Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Еден час денеска потроши Даниела Арсовска, а не кажа ниту еден сработен, готов проект. Исто како што се празни првите 82 дена од нејзиниот мандат. Освен нивелирани шахти и мобилни тоалети, Арсовска нема реализирано ниту еден, повторувам, ниту еден конкретен, крупен проект. Мостот во Аеродром досега требаше да биде завршен. Обновата на универзална сала, бесплатниот превоз за скопјани, треба да бидат завршени реконструкциите на десетина улици. Поминаа 82 дена од мандатот, а наместо решенија и проекти, граѓаните на Скопје од Арсовска видоа само партизација на градската администрација и земање од одговорност за своите надлежности. Во својот отчет, денеска Арсовска заборави да спомене неколку работи кои што го одбележаа нејзиниот досегашен мандат. Го прекина проектот Bus Rapid Transit, ја закочи изградбата на два нови моста, ја закочи универзалната сала, поништи оглас за вработување на 20 пожарникари. Комплетно ги партизираше јавните претпријатија, јавните установи и градот Скопје. Колку е партизирана работата на град Скопје зборува и тоа што на денешниот отчет, наместо државната, на неколку секунди беше пуштена химната на ВМРО-ДПМНЕ. После 82 дена, јасно е дека Даниела Арсовска е најслабата градоначалничка на Скопје. Скопје и неговите граѓани не заслужуваат неспособна градоначалничка како што е Арсовска. Ви благодарам.